На путегот од раскрсницата што води кон болницата Санте Плюс, па до бензинската пумпа на Мак Петрол од двете страни на улицата во Ѓорче Петров, денеска беа засадени 70 дрвја од видот јасен. Во рамки на акцијата за обнова на зеленилото, во наредните денови ќе бидат засадени вкупно 200 садници на повеќе локации во општината. Портпаролот на град Скопје Валјон Салиху денеска информираше дека засадените дрва ќе добијат имиња на новородените деца во градот, како дел од проектот Дрво за секое дете. Салиху исто така додаде дека ќе продолжат со обновување на загубеното зеленило во сите општини во градот и ќе обезбедат повеќе чисти зелени површини. Влогот во здрава животна средина, како што нагласи, е трајна придобивка која директно влијае врз здравјето на граѓаните. Акцијата за засадување нови дрвја и за обновување на дрворедите низ Скопје денеска продолжува со засадување на нов дрворед од должина на улицата на Ѓорче Петров. Сите дрва кои што ги садиме, наскоро ќе ги добијат имињата на новородените деца во градот како дел од проектот Дрво за секое дете. Советникот за развој и инвестиции на град Скопје Саша Максимовски нагласи дека ова е само дел од активностите на општина Ѓорче Петров за овозможување на чиста и здрава животна средина. Меѓу другото, како што нагласи Максимовски, од следната година општината ќе доделува субвенции за купување печки на пелети, со што се очекува да се намали загадувањето на воздухот и во овој дел од Скопје. Ѓорче Петров согласно своите можности и програмски определби во делот на заштита на животна средина за прв пат оваа година во нацрт програмата која што во суштина ќе се ефектуира во 2019 година, ќе имаме поддршка за печки на пелети како гориво и купување на инвертори. Тоа е еден сегмент, меѓутоа вториот сегмент е поддршка со проектот енергетски ефикасни домови каде што планираме, односно течи и огласот за субвенционирање на фасади и кровови на колективни стамбени згради. Како главна порака која што би сакал да упатам од аспект на општината е дека општина Ѓорче Петров, шумскиот фонд со кој што располага општина Ѓорче Петров се наоѓа на 1000 хектари, од кои што 600 хектари се во приватна сопственост, а само 400 се во државна сопственост. Па од тука сакаме и да дадеме апел дека таа голема површина која што е во приватна сопственост, да граѓаните само иницијативно продолжат со една ваква активност, ова се покрај промотивни активности, меѓутоа и суштински активности да подигнеме свеста на граѓаните да и тие засадуваат и одржуваат одреден на шумска површина. Есенската акција за обновување на дрворедите и за подигнување нови дрвореди, градот ја спроведува во соработка со сите скопски општини кои учествуваат со механизација и садници.